Почитуван колега, зошто сметам дека, ме прашавте зошто сметам дека ќе се вработуваат по партиски клуч. Многу едноставно, едноставен одговор: од искуството. Од искуството и фактите кои што овие 4 години може да се заклучат. И еве, колега, доколку немаме можност за дебата, а ќе имаме во, се надевам, брз период, јас лично, вам лично, пошто ве ценам како политичар и како човек кој што држи до својот збор, лично ќе ви дадам анализа на вработени по институции во последниве неколку години со нивната припадност и активности, значи нотирани, што све има сработено за СДСМ и ДУИ. Еве, лично тоа јас ќе ви го дадам, а се надевам дека вие како човек кој што стои до збор ќе иницирате некаква расправа во собранието на тема партизација на институциите, за да можеме, можеби, и да најдеме некои соодветни законски решенија и стојам ви тука, стојам на располагање за сето. Што се однесува до тоа дека немало невработени лекари и медицински сестри, согласно информациите во, да, согласно информациите на Агенцијата за вработување, проверете, сте биле таму заменик, како рековте, консултирате се, ќе ви дадат бројки, има, и така, и тоа, пострашното е што повеќе од 11 месеци се тие на биро, што значи многу повеќе од колку што трае кризата, не сме ги вработиле, а за бројот на сестрите, тоа е алармантно, да не зборам, тука е многу посериозна ситуацијата. И ова се бројки од Агенцијата за вработување, дополнително на ова, Здружението на лекари специјалисти исто така излезе со демант на ова ваше тврдење како власт, дека има голем број на лекари специјалисти кои што немаат ангажман во време на криза, заради тоа што се едуцираат, нели, специјализираат и плаќаат за таа специјализација, и таа бројка е исто така респектабилна во моменти кога кубуриме со кадар. Меѓутоа, да не го обременуваме оваа дебата за корона кризата за здравството, јас стојам на располагање за дебата за партизација и стојам на сите мои тврдења кои што ги изнесов дека се врши масовна партизација на институциите во Република Македонија и дека овој закон исклучива намена му е да се ослободат дополнителни работни места за да може да се вработуваат партиски послушници на СДСМ и ДУИ. Благодарам.